Распосла ново пазувите на легендарната планина Вичо на 20 км северно од Костур и 25 јужно од Лерин, на надморска височина од 1250 метри се наоѓа селото Бабчар. Во врска со името на селото исто така постојат неколку преданија. Во едно од преданијата се вели дека името на селото Бабчар е дојдено од персискиот збор Бабчаир, што во превод значи тешко проодно место. Во друго се вели дека селото Бабчар името го добило од зборот Бачило. Во времето на Отоманската империја, територијата на Егејскиот дел на Македонија била поделена на два вилаета, Солунски и Битолски. Вилаетите пак биле поделени на каази. Костурската кааза опфаќала 114 населени места, меѓу кои и селото Бабчар. Посебна природна убавина на Бабчар му даваат 5 бистри реки и 20 убави рекички кои течат околу селото. Секоја бабчарска река има и свое име. Така реката што извира од шумата Враца под планината Вичо и тече низ местото Шипково се вика Шипковска река. Реката што извира од Рупјето се вика Арженска река. Третата река што извира од Базеро и Бигла се вика Бигловска река. Четвртата од Петревите ливаѓе и го носи името Брезина река. Бабчар има уште една река што не се соединува со другите четири, туку незиниот тек оди кон селото Кономлади. Оваа река извира од Страшлива и Стеница и се вика Стеничка река. Бабчорската православна црква Свети Ѓорги од секогаш била цврсто поврзана со животот на бабчорци. Животот и дејноста на Светата црква во Бабчар беше препознатлив македонски белек на бабчорци. Така во црквата бабчорци ја создаваа и ја ширеа културата, уметноста, музиката, македонското писмо, патриотизмот, ги празнуваа големите црковни празници, ги негуваа изворните македонски народни традиции и живеа богат духовен живот. Во црквата Свети Ѓорги служеле свештенослужители кои играа огромна улога во зачувувањето на македонскиот дух и најсуштествените особености кај бабчорци. Црквата Свети Ѓорги е најубавиот споменик на бабчорци. Таа е градена со љубов и е благословена од Бога за вечно да обстојува. Бабчорското училиште било градено со средства од бабчорци и со огромна желба и љубов да се изгради училишна зграда која ќе ги задоволи максималните потреби за описменување на бабчорските деца, кај кои зрачеше желба и за натамошна повисока наука. Многу ученици училиштето го завршуваа со одличен успех, но речиси никој немаше можност да го продолжи школувањето. Секогаш се јавуваа некакви оправдани пречки. За жал, ова убаво училиште често служеше и за измачување на постарите бабчорци од грчката окупаторска држава. Жителите на селото Бабчар имале свој карактеристичен диалект кој по многу нешта се разликува од многу други села во Костурско и Леринско. Инаку бабчорскиот говор спаѓа во областа на Пополе на Костурскиот говор. До пред крајот на минатиот век, народната носија во Бабчар била слична на носијата на другите соседни села, особено од Леринската околија. Кај женската носија се познати три вида: носија на момите, чупите, невестинска носија и носија на повозрасните жени. Женската носија се изработувала од фабрички памучни и волнени ткаенини, додека некои нејзини делови ги изработувале рачно самите жени во селото. Машката носија содржала многу градски елементи. Мажите носеле костуми што за свечени прилики ги шиеле терзии.
Власта и управувањето во селото биле во рацете на окупаторите, односно на оние кои владееле со тој дел на Македонија. До поделбата на Македонија, власта била во рацете на турците, а потоа ја презеле грците. Држењето на власта и управувањето била тешка и скапа работа. Токму од тие причини и едните и другите властодржци биле принудени власта да ја предаваат во рацете на селаните. Од 1918 до 1949 година Бабчор имаше статус на самостојна општина, прогласена со царска наредба од 19 декември 1918 година. Црне горо, црне сестро, двајца да црне име. Моята